Почитувани гледачи на спортска мрежа, нова емисија во која што зборуваме за баражите и дали истите треба да се играат пред се за влезот трета во втора лига, односно ова го потенцирам на шампионите. Знаете дека во третата македонска фудбалска лига има 5 региони и овие шампиони играат бараж за влез во втората лига, односно како шампион немате промоција во повисок ранг на надпреварување. Ние во зимскиот преоден рок имавме емисија која што посветувавме токму на оваа тема и во која што зборувавме дека можеби 5 региони се и многу за во трета лига, можеби треба да се направи некоја формулација нова околу тоа како треба да се изгледа третата лига и како треба да се надпреварува нели во трета лига, дали можеби 3 региони ќе бидат доволно за да се доби и квалитет во третата лига, меѓутоа и да има полесен начин на влез. Во таков случај ќе имаме 3 шампиони кои што директно ќе влезат во втора лига и 3 екипи кои што од втора лига ќе испаднат во трета лига, бидејќи вака вие сте шампион во вашиот регион, дали е тоа север, исток, југ, запад, и на крајот од денот да север исто така 5 региони и на крајот од денот да вие сушност играте бараш, да го загубите тој бараш и да немате влез. Вие сте шампиони, подигате шампионски пехр, играте бараш, го губите и вие пак играте како шампион во истиот ранг на надпреварување. Може малци има некоја нелогичност тука во селата ова приказна. Истиот момент и за влез во трета лига Север, каде што за разлика од другите 4 региони, Југ, Запад, Југозапад, Исток, има директен влез на екипите, овде мора да се игра бараш надпревари. Таму се 4 екипи, најчесто до 5, кои што играат, играат бараш надпревари, исто вие сте шампион во Обштинска фудбалска лига, дали тоа Куманово, Газибаба, Скопје, Кисела вода и некој друг регион, играте бараш за да влезете во трета лига Север. Може би треба да се размисли на поинаква формулација пред се во третата лига. Знаете дека екипата на Влазримиот Кичево 2 години поред беше шампион, и 2 години поред играше бараш и 2 години поред губи. Аполан изгуби од Башкими, ова година загуби од Борец. Додека пак Куманово, кој што загуби од Прилепска Побода, која што основа во втората лига, и следната година ќе треба да игра во трета лига Север, а Корапа загуби од Вардарски, ќе треба да игра во трета лига Југозапад. Може би треба да се размисли пред се, затоа што во еден неформален разговор, кој што постојано го имаме со тренерите, со управите, со фудбалери, сите велат дека многу е тешко да се најде добар спонзор кој што ќе вложи одредена сума на финански средства во некој третолигаш и да го врати во втората лига, пред се во оние клубови кои што во минатото биле македонски фудбалски брендови кои што играле во првата македонска фудбалска лига, како ете сега Борец кој што беше до лани е во Тетекс од ова година, Кичевски Напредок, Евромилк. И сега вие вложувате, не знам, карикирам, 20-30 000 евра, доаѓате до тој бараш надпревар, го губите и вие се враќате повторно во трета лига и играте со екипи кои што вложиле во претходната сезона може 5-10 000 евра. И тие екипи немаат цел за повисок ранг на надпреварување. И на тој начин е многу тешко да најдете спонзор кој што ќе вложи доста во тој клуб, за да тој клуб дојде во повисок ранг на надпреварување во втора лига, да може потоа тој спонзор или група на спонзори да вложат нови финански средства за таа екипа да дојде до првата лига и да имаме нели поголем квалитет. Дали треба да се прави поинаков концепт на трета лига е прашањето кое што ние го поставуваме, вие во коментар можете да одговорите и дали треба да тој што е шампион да игра бараш или треба да има директно учество, односно директен влез во втората македонска фудбалска лига. Зборуваме за влез од трета кон втора лига. Оно што за кое што исто така зборувавме и предходно и сме го анализирале, ете и вие сте имале можност на спортска мрежа, дали тоа било на нашите социјални мрежи или на YouTube-от, да зборуваме и да коментирате околу тоа како треба да изгледа третата македонска фудбалска лига. Ние во една анализа дадовме како еден предлог во кој што зборувавме дека трета лига може би треба да биде 3 региони во кој што ќе се надпреварат по-квалитетни екипи, со тоа ќе се подигне и нивото на квалитет во третата лига, пред се ќе му се даде простори на помладите играчи, а од друга страна да, знаете дека во цела Источна Македонија има само 2 активни општински фудбалски лиги, Кочани и Валандово, ќе му се даде простор да се формира наместо општински некои меѓу општински или регионални лиги.
они третолигаши кои што немаат доволен квалитет, кои што прават да влезат во трета лига, играат на полусезона, се откажат поради нема доволно финансиски средства и да настапуваат, односно да се распаднат, па да се реактивираат по неколку години. Во таков случај, ако зборуваме за тоа дека трета лига би била со три региони, тамо ќе останат по-квалитетни, ќе се селектираат по-квалитетни екипи, а сите они би играле во некоја регионална лига, која што ќе биде составена од две-три општински, од две-три општински фудбалски организации, односно сојузи. Па на тој начин да имаме полесен начин, односно да може да шампионите во овие три региони директно си влезат во втората лига, а екипите кои што трите последни екипи во втората лига директно да испанат во трета македонска фудбалска лига за следната сезона. Знаете дека втора лига, односно трета лига Исток е најголем територијален регион. А има само две општински фудбалски лиги. Имате дури само 9 екипи. Значи толку голем територијален регион, толку многу градови, села, а само 9 екипи во трета лига Исток. Истиот случај во Југозапад, каде што имаме и откажување на екипи, па така да во секој коло има по една екипа која што одмари или има непарен број на екипи, па автоматски ви имате по една екипа која што во секој коло одмара и со тоа се намалуваат и бројот на одиграни надпревари, а трета лига Север е најголем регион, јас би рекол и најквалитетен регион, со оглед на фактот дека таму имаме 5-6 квалитетни екипи кои што во минатото играли финале на Купа на Македонија, освоиле и Купа, биле и членови на првата македонска фудбалска лига, играле во повисок ранг на преборување, сега се во трета лига и како што кажав, одново ќе се навртам дека е многу тешко да најдете спонзор во третолигашки клуб, зборам за генерален спонзор кој што ќе вложи сериозна сума на пари да таа екипа дојде во втората лига, тук моради тоа што немате вие гаранција дека ќе директно влезете, односно како шампиони ќе треба да играте бараша надпревар за да дојдете до повисок ранг на надпреборување. Уште една шете јавно прашање во кое што може да се отвори на дебата на спортска мрежа, кој е вашиот став? Дали треба да се направи формулација на трета лига и да бидат помалку региони или три региони, или да се направи начин во кој што шампионите во трета лига ќе имаат директен влез во втората лига, а со тоа да се изминат баражите, бидејќи, јас уште еднаш ќе речам, не е фер да вие бидете шампион и да немате влез во повисок ранг на надпреварување, односно да играте бараш. И тој бараш вие го губите, сте потрошиле 20-30 000 евра, веќе спонзорите си одат. Ќе рече, да, ние вложивме 20-30 000 евра во тој клуб и вие пак играте во трета лига. Наместо да дојдете во повисок ранг на надпреварување. Многу теми, многу прашања, многу анализи, што и како. Меѓутоа, ете, зборуваме за доброто македонскиот фудбал, за тоа да го подигнеме и квалитетот, а ние како медиум, како спортска мрежа, кој што започнахме уште пред десетина години да ставаме акцент на нисколигашите, еве уште еднаш и во оваа емисија на спортска мрежа анализираме и зборуваме за тоа како треба да изгледа третата македонска фудбалска лига, како треба да се обезбедни начин да се најде за да шампионите во третата македонска фудбалска лига директно влезат во втората лига, а со тоа и да има поголема борба, поголема стимул помеѓу самите третолигаши и дали петте региони се многу, односно треба да имаме кратени на три региони за да се добие на квалитет, а со тоа кажавме дека би можеле да заживеат и тие општински лиги кои што во некој начин би се направиле во некои меѓуопштински или регионални лиги составање од 2 до 3 града или општински фудбалски сојузи. Уште еднаш кажавме дека има, ете, на нашиот YouTube канал, може да коментирате по тоа видео, да зборуваме, да анализираме, па од самите овие прашања и ваши размислувања да направиме нова емисија во која што ќе ги анализираме сите овие ваши размислувања и ставови, да направиме, како што кажав, уште наш нова емисија. Почитувани гледачи, ова се беше во ова наша емисија, која што ја посветуваме на анализа на тоа дали треба шампионите во трета лига да играат бараш за влез во втората лига или треба да им се остави простор да како шампиони има директно учество во повисок ранг на надпреварување, односно во втората македонска фудбалска лига, како и оние кои што играат во општинските фудбалски лиги баражи за влез во третата македонска фудбалска лига. Претплатете се на нашиот YouTube канал Спортска мрежа,
за да ги следите понатаму најновите случувања од македонскиот спорт.